Во однос на решавање на проблемот со Линданот во акционерското друштво ОХИ Скопје, влада на седницата формираше работна група составена од доктор Драги Рашковски, генерален секретар на владата, господинот Садула Дурако, министер за животна средина и просторно планирање, и доктор Аднан Чахил, министер без ресор. Ова работна група во рок од 3 месеци треба да ја информира владата за можните решенија на овој долгогодишен проблем.